Советниците на 63-тата седница го усвоија предлог годишниот план за вработување во општина Велес. Ова значи дека во 2017 година локалната власт планира во противпожарната единица да се вработат 10 лица, додека пак во локалната самоуправа 25. Планот за општина Велес е 25 вработувања во 2017, кога се само планирани бројки, за реализацијата не можеме да кажеме како ќе се одвива, затоа што средствата кои што се планирани за вработување во општина Велес се од основниот буџет на општината, а за разлика од годишниот план за вработување кој се однесува на територијалната противпожарна единица, средствата се од буџетот на Република Македонија, кои што се претходно дадени и планирани, а се што е нова бројка искреирана за вработување во територијалната противпожарна единица, треба општината сама да го искреира буџетот. Затоа, согласно со Министерството за финансии и Министерството за внатрешни работи, оваа година, односно 2016 и 2017, се уште не е дадено. Имајќи ја во предвид големината на територијата која покрива Велешката територијална противпожарна служба, советникот Маслак се интересираше дали бројката на нови вработувања може да биде поголема. Оти противпожарна единица мислам дека беа 10 души закажани. Мислам дека тоа кај мало. Има за пензија, имаат ИПК, имаат многу таму што се. Би требало да се погледнат повише бројка за примање противпожарна. Можностите на општината да определи свој сопствен буџет за оваа година, па дури и за наредната, е со оваа бројка. Општините кои што се соседни на општина Велес, Чашка и општина Градско, треба во својот буџет да си определат и они сопствен буџет, барем за бројката на луѓе, односно на пожарникари, кои што треба да биде определена од Градско. Негде беше, мислам, пет со четири пожарникари, не ми држете за збор, што значи дека вработувањата и сите тие трошоци што ги има во општината кон територијалната противпожарна единица, во својот буџет треба они да ги префрлат кај нас и ние да можеме да располагаме понатаму со тоа. Овие планирани вработувања, според информациите од локалната самоуправа, доколку би се реализирале, би оделе согласно Законот за административни службеници, што значи реализација со посебен јавен оглас. Додека пак за вработувањата во пожарната, ќе треба работодавачот, односно градоначалникот, да формира посебна комисија која врз основа на општите и посебните услови за избор на пожарникар ќе одлучува кои кандидати ќе бидат вработени во територијалната противпожарна единица во Велес.